Иницијатива на спортските клубови, Општински сојуз на спортови, денеска свика пресконференција со апел до сите релевантни структури за разрешување на проблемот со електрична енергија. На прагот е натпреварувачката сезона во сите спортови во Куманово и ако за десетина дена не се разреши овој проблем, спортот во Куманово и сите овие луѓе, спортисти, а и сите млади луѓе во Куманово ќе изгубат многу. Општински сојуз на спортови се обрати до сите релевантни структури во Република Македонија, значи пративме писмо до ЕВН, пративме писмо до Влада на Република Македонија, во овој проблем ја вклучивме и општината и градоначалникот на општина Куманово, се со една цел, да се разреши проблемот со напојување на електрична енергија, како би можело спортот во градот да продолжи и како би можело спортистите и сите млади луѓе да се натпреваруваат и да учествуваат во спортот во Куманово. Благодарам. Долг колку е? Колку и да е голем долгот, ако се вклучат сите релевантни структури, ЕВН Република Македонија, Влада на Република Македонија, Општина Куманово, мислам дека може да се разреши проблемот со заеднички договор. Каков одговор добивте таму? Дали До сега не добивме никаков одговор, се имаме обратено писмено. Очекуваме одговор, бидејќи се работи за многу кратко време, мислам дека со овој апел ќе помогнеме за да се разреши проблемот и сите да се вклучат во решавање на проблемот. Ова е само еден апел, да не трпи спортот, да не трпи спортот во Куманово, а и спортот во Македонија, бидејќи знаете дека и во универзитетите на Република Македонија нашите спортисти активно учествуваат и ја претставуваат Република Македонија надвор од границите. Колку време веќе се соочувате со проблемот? Па проблемот трае неколку месеци, со тоа што добивме некое известување дека наводно ќе се реши проблемот, меѓутоа до сега немаме никаков активен збор или не сме седнати на маса за да се договараме како би можело овој проблем да се разреши.